Генерално задоволен сум од изрешената казна на обвинетите. Освен сметам дека најверојатно може да се жалам за еден од обвинетите, за кој што не сум задоволен од изрешената казна, а тоа е лицето Димитар Димовски. Затоа што видно од изведените докази, сметам дека тој имал значајна одговорност во кривишноправниот настан и тоа произлегува од дел од исказите на сведоците кои наведуваат дека од негова страна и од страна на првовинетиот доживеале притисок во нивната работа во врска со кривишноправниот настан. Споменуваше дека вие сте била на средба со господинот Рашковски, дека немало штета, па после тоа имало документ за штета. Дали некогаш сте се сретнале со господинот Рашковски? Дали немало документ за штета, па после настанала штета? И како може затезна камата да се смета како штета врз буџет? Како што веќе кажа судот, фактички затезната камата представува само последица од неправите дејства преземени од страна на обвинетите, односно сите прекршувања од страна на обвинетите, и затезната камата представува директна последица од нивните дејства. Значи, тоа не представува некој граѓанско-правен однос, па да се заклучува тоа дека камата не е штета. Значи, ако се гледа како целина кривишно-правниот настан, лесно се излекува дека таа е последица на действијата на обвинетите во овој настан. Дали се видат Значи, сметам дека тие се невистините обвинувања, затоа што сите состаноци случени во текот на истрагата и во целиот кривишноправен настан се во насока на евентуално произнесување на Државно правобранителство, кој што е независен орган, и фактички тој е органот кој што треба да се произнесе за евентуална штета или нештета. Меѓутоа, фактот дека судот денес утврди постојање на штета, значи и релевантно е мислењето на другите лица и другите органи. Тоа значи дека не сте сретнале со Рашковски? Сакам да кажам дека состанокот што е остварен во владата е остварен со лицата кои што всушност се државни представници. Не сум се сретнал со никого приватно во врска со овој предмет. Тоа е најбитно. Значи сум се сретнал со сите што за кое што беше потребно да се видувам. Дали ако немаше штета во предметот, ќе имаше предмет? Немаше да имаше предмет.